إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. بإذن الله تعالى večerva sme s objasňovanje to so peti od hadith od ova izvoredna knjiga od Hafiz an-Nawawi rahimahullah, a to je slednji od velit autor od rahimahullah عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Kažuvat majkata na vernicite Umi Abdillah Aisha radijallahu anha дека посланикот салаллаху алейхи васелам вели следното: кој обновува нешто во нашата вера што не е дел од нејзи, тоа му се возврачат на него. Хадисот е заверен во Бухари и Муслим, но во верзијата, во ривајетот на Муслим, кој работит една работа што не е од нашата вера, од нашата работа, тоа нему му се возврачат. Тоа нему му се возврачат. Овој хадис, што го пренесуваат, како што напомнавме пред малце, Аиша радијаллаху анха, овој хадис е од оние три хадиси кои велит имаму сунна, имам Ахмед рахимуллах, усулул ислам, базите на исламот се три хадиси. Значи, околу три хадиси се врти целиот ислам, целата вера. А тој е првиот хадис на оваа книга Иннемел а'малу биннијат, навистина се делата спрема нивните нијети. Хадисот на Омера радијаллаху ан. Значи, тие се внатрешните дела на човекот, значи неговиот нијет, и токму овој хадис кој ние вечерва ќе го учиме, хадисот на Аиша радијаллаху анха, кој обновува нешто во нашата вера, нему се возврачат. Значи, овие се надворешните дела на човекот кој ги делува, и хадисот што ги учиме исто наскоро, ел халалу бейин вел хараму бейин. Значи, халалот е јасен и харамот е јасен. И има меѓу нив, значи, нејасни работи. Значи, овие се три хадиси кои велит имам Ахмед рахимуллах, целиот ислам, значи, се движи околу нив. И затоа нашиот шейх Ал-Аллама Абдуллах Ал-Бухари хафизахуллах велеше во Медина, значи, повеќе пати спомнуваше, а тоа беше да човекот може би се најди во хадисот на Омера радијаллаху ан. Значи, тој го практикува хадисот на Омера радијаллаху ан. Тој е искрен во неговите дела, но не е во хадисот на Аиша радијаллаху анха. Значи, зошто? Тој обновува. Зашто ти требаш да бидеш следец на посланикот салаллаху алейхи васелам искрено и да бидите во склопка, да бидите во согласување со суннетот од пегамберот салаллаху алейхи васелам. Значи, не е доволно само да бидеш искрен ти во твоето дело, без да гледаш дали тоа дело е во согласност со она што е дојден Мухаммед салаллаху алейхи васелам. Значи, без друго се барат двете
двете работи, односно двата услова да бидат исполнети. Исто велит Ан-Навави рахимахуллах во неговото објаснување на овој хадис од Сахих Муслим, зашто едне од алимите кој најизворедно и најдобро го имаат објаснато Сахих Муслим е токму Ел-Хафиз Ан-Навави рахимахуллах. Значи за студентите на знање, за истражувачите на знање, кога се враќаат на Сахих Муслим, бараат објаснувањето на Ан-Навави рахимахуллах. Како што е за Бухари, Ибн Хаџар Ел-Асқалани рахимахуллах, така Ан-Навави рахимахуллах неговото објаснување во врска со Сахих Муслим, во врска со Сахих Муслим. Ан-Навави рахимахуллах велит, овој хадис од Аиша радијаллаху анха требат барачите на знаење да го научат на памет, да го меморизираат и исто да го стават во пракса кога се работи за да ги уништат оние работи кои не се, значи, во согласно со нашата вера. Значи, овој хадис не само да го научиш на памет, туку исто така, значи да го употребуваш кога има потреба за да ги уништиш оние работи, односно оние луѓе кои повикуваат за нешто што немат база во нашата вера. Исто велит Ибн Дақиқ рахимахуллах дека овој хадис е огромно правило од верските правила. И тој е многу јасен, велит Ибн Дақиқ рахимахуллах, еден од врвните алими. Велити, тој е исто многу јасен во пробивање на секоја една новотарија. Значи, овој хадис мен ахдеса фи емрина хаза. Значи, кој обновува нешто во нашата вера, во нашата работа. Значи, тука без исклучок. Без исклучок. Значи, дали тоа некоја мала работа или голема работа. Тоа не му е возвратено и тоа не му се прима на тој човек. Затоа, значи, велит, е многу јасен во возвратување на секоја една новотарија. Исто велит Ибн Раджаб Ел-Хамбели рахимахуллах дека овој хадис е, значи, врвно, огромно правило од правилата на исламот и кој е вага, овој хадис е вага кој за надворешните дела. Како што е хадисот Иннамал а'малу биннијат, првиот хадис во оваа книга од Омера радијаллаху ан, вага за внатрешните дела, овој хадис е вага за надворешните дела. Значи, некој иде и прави нешто во нашата вера, некој ибадет. Тогаш ние гледаме, значи, дали е тоа имат база во нашата вера или немат. Ако немат, му се возврачат. Значи, тоа дело, тој говор, тој збор му се возврачат и не му се прифаќат. Потоа велит Ибн Раджаб рахимуллах, кога некој човек прави едно дело и тој со тоа не намеруваат Аллаховото лице, тогаш за неговото дело нема да добие никаква награда. Исто така, оној кој работи една работа, што не е во согласност со она што има наредено Аллах субханаху ва таала и посланикот салаллаху алейхи ва селам, така тоа дело не му е возвратено и не му се прифаќат. А потоа исто велит Шейх Абдулла Бухари хафизахуллах во врска со овај хадис, од придонесите, од најогромните придонеси кои ние ги учиме од овај хадис е да нас овој хадис не мотивират
значи не мотивираат за да го следиме суннетот од посланикот салаллаху алейхи ва селам, и во другата страна не предупредуваат од обновување на нови работи во нашата вера, односно ставање на нови работи во нашата вера. Значи овој хадис е мотивација, зашто ти ако намеруваш со делата твојот спас и за да бидеш од победниците на судниот ден, тогаш ти гледаш и се грижиш да твоите дела да бидат примани. Значи ти не сакаш дела да правиш кои не се прифатени. Ти сакаш дела да чиниш да правиш кои се прифатени. Тогаш, за да бидат тие прифатени, треба да бидат во согласно со сунетот од пегамберот салаллаху алейхи ва селем. Што правиш ти? Тогаш ти уште повеќе си мотивиран за да го следиш суннетот од пегамберот салаллаху алейхи ва селем, а во другата страна уште повеќе се чуваш и се држиш далеку да не паднеш во новотарски работи. Исто, како што пренесуваат Ел-Хафиз ан-Навави рахимуллах од Ибн Абдул Бар рахимахуллах, дека Ибн Абдул Бар вели во врска со овој хадис, секој еден кој обновува нешто во нашата вера, тој ќе биде оддалечен на судниот ден од хаулд, од изворот. Од изворот кој нема други извор на судниот ден, освен хаулд, што му е даден на пегамберот салаллаху алейхи ва селам, оние кои обновувале нешто во верата од посланикот салаллаху алейхи ва селам, нема да им се дозволи на нив да пијат од тој извор. Значи на тој ден кога жетта ќе биде толку огромна, на тој ден кога луѓето ќе имаат толку потреба за вода и да изгаснат нивната жет, на тој ден кога ќе дојдат новотарците и ќе покушуваат да пијат од тој извор, што се кажува дека тој извор е, значи, неговата должина е 1 месец патување и неговата ширина е 1 месец патување. И тој, значи, побел од млекото и поблаги од медот, и кој ќе пие од него нема да има повеќе жет. Но ќе дојдат новотарците и пегамберот салаллаху алейхи ва селем ќе ги препознаат дека се неговиот уммет, но мелачината ќе застанат и ќе бидат пречка. И тогаш пегамберот салаллаху алейхи ва селем кога ќе праша дека тие се неговиот уммет, зошто ги препрекуваат, тогаш мелачината ќе му каже на пегамберот салаллаху алейхи ва селем: ти не знаеш што изменија тие после твојата смрт. Значи, поради новотарските работи кои ги ставија тие, ќе бидат, значи, препречени. Не ќе им се дозволи да пијат, значи, од тој извор. Не ќе им се дозволи. Исто, велик Ибн Абдул Бар рахимуллах, во овој хадис влагаат исто оние луѓе кои прават огромни гревови. Исто, значи, се во овој хадис се вклучени оние луѓе кои чинат, значи, кои чината големи гревови. Велит имам Уфемин рахимуллах во објаснувањето, мен ахдеса, значи кој обновуваат, значи кој стават нешто што не било во нашата вера. Значи што не било во времето од пегамберот салаллаху алейхи ва селем. Како што велит имам Малик рахимахуллах, што не беше тогаш дел од верата, не може и денеска биде дел од верата. Значи имам Малик рахимахуллах збори за неговото време, што само 2 генерации се меѓу него и пегамберот салаллаху алейхи ва селем. И велит што не беше дел во времето од пегамберот салаллаху алейхи ва селем дел од верата, не може и денеска бидите. Значи држи се на она што бил пегамберот салаллаху алейхи ва селем. Не ставај работи што не биле. Фи емрина, значи во нашата работа. Во нашата работа, значи фи емрина во нашата работа. Имам Уфемин рахимуллах велит, значи фи емрина да значи, значи во нашата вера,
во нашиот шеријат. Значи, оној кој обновуваат, кој стават нови работи кои не биле во нашата вера, односно во нашиот шеријат. Ма лейсе минху. Значи, што не било дел од тој шеријат. Значи, што не го направил, не го легитимирал Аллах субхана ва таала и неговиот посланик Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам. Тоа, значи тоа дело фахуа раддун. Тоа дело значи му се возвраќат. Не му се прифаќат на тој човек. Велики имам Усеймин рахимуллах, значи не му се прифаќа тоа дело, му се возвраќат, иако можеби, слушајте, значи внимателно, велики имам Усеймин рахимуллах, иако можеби тој тоа дело го чинит, го правит со искреност. Значи можеби тој е искрен во тоа, но не е во согласение со сунетот од пегамберот салаллаху алейхи ва салам. Што се случува? Не му се прифаќат. Не му се прифаќа. И затоа, значи, ова исто пробивање против оние луѓе кои велат дека Сејд Кутуб бил искрен во неговите дела. Значи, тој посакувал добро за муслиманите и за исламот, подобрување. Не, значи, искрајноста, ако немат согласение со сунетот од пегамберот салаллаху алейхи ва салам, тоа дело не е прифатено. Не е прифатено. Затоа, значи, не треба ние да не ставаат нас во емоции и потоа, значи, да паднеме на такви измами, замислиш, види тој, значи, емоционално бил вака, се жртвувал, правел, чинел, застанал, кажал и што ти знам. Значи, не дозволувај, значи, да бидиш измамен. Некој може да речи добро верзијата, односно ривајетот, кој го пренесува, значи, во Бухари кој обновува нешто што не било дел, значи, од нашата вера. Некој може да речи, значи, ова значи само за оној човек кој тој за први пат тоа го обновил. Значи, оној првиот кој го обновил некоја нова работа, тоа значи кој ја обновил, тој го земат гревот, тој ја земат одговорноста за тоа. Ама оние после него што го следат него не се вклучени, значи, во овој хадис. Но ривајетот на имам Муслим, мен амила амелен, кој работите едно дело, е, значи, поопшти. Значи, кој работите едно дело. Дали ти си го обновил, ти си тој кој го обновува за први пат, го чиниш тоа, или после стотици години го правиш ти тоа дело, а тоа е ново во верата, не е прифатливо. Се може, значи, со ова, значи, со овај сомнеш идат луѓето на новотарија. Ти вели, види, хадисот стои, кој обновил нешто. Јас не се обновил ништо. Јас само најдов ова и следам. И така ти паѓаш, значи во несигурност. Велиш, види, тој арно си вели, хадисот е така. Да, ама кога се врачаме назад и гледаме верзијата на имам Муслим рахимуллах, мен амила, значи кој прави дело, кој е ново. Дали тој го извал тоа дело, го обновил за први пат, или после стотици години дошол и го следи таа новотарија. Значи тоа не му се прифаќа. Значи за ова забелешка треба да ја пазите. А потоа имам Усеймин рахимахуллах напомнуваат неколку придонеси од овај хадис. Првиот придонес дека е забрането да се стават нови работи во Аллаховата вера, иако тоа извират со добра намера. Значи, забрането е да се стават нови работи во верата, иако тоа е, значи, причината, потекот, што го прави тој човек е добра намера. Значи, има добра намера, но
je новотарија, не му вреди, не му добрата намера. И за оваа работа треба да се подсетиме на она што се случи во Куфа. Кога Абдулла ибн Мес'уд радијаллаху ан отиде во џамија, кој го повика Абу Муса ал-Еш'ари радијаллаху ан, му рече: "Ја Аба Абдуррахман, дојди да видиш, има некоја група на луѓе се имаат собрано во џамија и прават нешто што ние, значи ние, асхабите од пекамберот салаллаху алейхи ва салам, не го знаеме тоа, не го правевме тоа, не ни е познато на нас." Тогаш Абдулла ибн Мес'уд радијаллаху ан отиде во таа џамија и ги најде тие луѓе како беа во круг собрани и фрла камчина и веле 100 пати субханаллах, 100 пати елхамдулилlah, 100 пати Аллаху акбар, значи по 100 пати во група. Кога ги виде Абдулла ибн Мес'уд радијаллаху ан, ги предупреди жестоко и ги проби жестоко. И им рече: или вие сте поупатени од другарите на пекамберот салаллаху алейхи ва салам, или сте во вистинска заблуда. Тие луѓе кои видоа дека пред нив стои сахаби и еден од најзнаените, што рекоа: "Ја Аба Абдуррахман", зашто неговата куња беше Ебу Абдуррахман, "Ја Аба Абдуррахман, ние имаме добра намера." Значи, тие не може да речете дека ова имат база во верата. Зашто пред нив стоит алим, врвен сахаби, што сакаат, значи, избега, сакаат да се оправдуваат со нивните намери. Имаме ние добра намера. Тогаш Абдулла ибн Мес'уд радијаллаху ан им рече колку луѓе имаат добри намери, но не ја потребуваат вистината. Не ја потребуваат, значи, вистината, и велите Абдулла ибн Мес'уд радијаллаху ан, тие луѓе кои беа тука собрани во таа џамија, ги видов после некое време како ги извадија сабјите и се бореа против Алија радијаллаху ан. Значи направија крвта од Алија радијаллаху ан халал. И значи тоа е бидатот. Бидатот почина така и накрај, значи, човекот што подалеку се оддалечува од верата. Затоа, значи, треба многу пазење и чување од новотаријата. Иако можеби на почеток ти изгледа нешто како нешто малечко, нешто, значи, обично не е нешто за да се пазиш многу, да се чуваш, нема потреба до толку. Не. Така ќе починат заблудата. Кој треба, значи, врвно да се пазиме. И потоа велит имам Уфемин рахимуллах дека за да се реализират следењето на пекамберот салаллаху алейхи ва селам, требат 6 работи да бидат исполнети. Односно во 6 работи да бидите во согласение со сунетот од пекамберот салаллаху алейхи ва селам. Прва работа во причината. Значи, некоја работа се биде во согласение со причината како што дојдена во верата. Во причината. Втората работа во разновидноста. Ќе дојдат примери, со примерите ќе сватите многу подобро. Само сега ќе ги напомниме, значи, тие 6 работи. Значи, прва работа, причината. Втора, разновидноста. Трета, количината, во количината. Четврта, во начинот. Петта, во времето. И шеста, последното е во местото. За првото, во врска со причината. Намазот е познат во нашата вера и вредноста на намазот. Ако сега човек направи причина, секој негово влагање во неговата куќа клања 2 рекати намаз. Значи, причина прави тој, секое влагање во неговата куќа клања 2 рекати намаз. Ова е новотарија. Значи, за ова нема дојдено во верата наша аргумент. Или секое јадење, пред јадење се кланяш 2 рекати намаз. Разбирате се? Или секое влагање во автомобил, пред да влезеш во автомобил се кланяш 2 рекати намаз. Значи ти правиш причина што не е легитимирана.
Која причина е легитимирана кога влагаш во џамија? Значи, секое влагање во џамија е легитимирана причина да кланеш 2 рекати намаз пред да седнеш. Ама ти се оиш дома и се велиш пред да седна аз дома, ќе кланя 2 рекати намаз. Или секој се ваѓа на работа, пред да почнеме да работиме 2 рекати намаз. Ова е новотарија. Разбравте се со, значи да биде не само намаз, се ти некој тречи добро, ја ќе бида сега казнеш, зошто ще клањам? Значи има такви луѓе паметни, вели да, биди си прасевапи. Да, ама ти си направил нешто причина што не е во верата за причина легитимирана. И поради тоа ти се возврача тебе, не ти се прифаќа твоето дело. Со причината го разбравте, ми се чини, така? Добро. Втората е, а тоа е во разновидноста. За курбан, правење курбан. Кои видови на животни се дозволени за курбан? Велит имам Уфемин рахимуллах, за курбан да правиш се дозволени камилите, кравите и овците. Значи, курбан може со овие 3 вида на животни да правиш курбан. Иде човек и вели, ја сакам со коњ да правам курбан. Коњот има повеќе месо од кравата и од овцата. Се конското месо е халал, дозволено. Тој ја сака коњот што ги има дома. Коњот што ги има дома, да се оправа курбан за бајрам. Не му се прифаќа. Зошто тој треба за курбанот и видот на животното да го потрефи, како што дојдено во шеријатот. А во шеријатот не е легитимирано да види коњот за курбан. Ти можеш, вели ти маму Фемин рахмано, да го заколиш надвор од бајрамот. Ама за садака. Ама не курбан. Разбравте сега, значи? Значи, ова е исто од тие работи. Или, се видиш, кокошка. Ја ќе земам 50 кокошки ќе ги закола. Луѓево не јадат овчо, јагнечко, 50 кокошки ќе спремаме. Така? Не може. Ме разбравте? Ето. Трета работа, а тоа беше во количината. Иде човек, абдестот е легитимиран во верата, така? Но тој неговите дела, на лицето, например, или раците, или нозете, наместо 3 пати, по 4 пати, или 5 пати, или 6 пати, или 7 пати ги мие. Значи, тука му велиме ти, не си го потрефил суннетот од пекамберот салаллаху алейхи ва селам во количината, зашто во тоа е дојдено одредена количина. А максимумот е 3 пати. Ако ти го пречекориш, значи си обновил нешто. Иако, значи, абдесот како абдес е легитимиран во верава, но ти во количинава не си го потрефил. Значи, себе се разраснуваат овие точки што ги напомнуват имамот Фемин рахимуллах. И велики имамот Фемин рахимуллах е многу важно за ние овие точки да ги научиме и да ги имаме, значи, увек на памет. Значи, некој тебе ти иде со некоја работа. Одма ти се враќаш на овие точки. И се размислуваш, добро, дали ова има врска сега со причината? Дали има тоа врска сега со количината? Дали има тоа врска сега со разновидноста? И одма, значи, знаеш да тоа кај си, што си, да му објасниш нему така, види, за ова треба, значи, ова разновидност да биде, или ова количина. Ти не го потрефуваш во количината. За ти биде делото, значи, прифатено. Во начинот. Значи, четврта работа биде, значи, во склопка, во согласение, значи, онака како што го извршувал пекамберот салаллаху алейхи ва селем. Велит имам Уфемин рахимуллах. Например, иде човек сака и се клања намаз, вели да намаз. Ама тој што прави? Оди првош на сежде пред на руку. Не може. Неговиот намаз е, значи, поништен. Разбравте, значи? Неговиот намаз е поништен. Зошто? Тој во начинот не го извршува онака како што го правил пекамберот салаллаху алейхи ва селам. Петтата работа, што треба да биде, значи, во согласение со суннетот од пекамберот салаллаху алейхи ва селам, тоа е во времето. Во времето.
Например, човек иде, клањат пладне пред време, сад време. Или киндија, или кој бил друг намаз. Пред време не може. Или после Рамазан сега, зимно време. Значи, се вели сега, зимно време е краток денот, до 4 сатот и е акшам, ладно е времето, летно време ми е долг денот, врело е, подобро сега, су крај дома, не работиме сега, ајде, значи, сега ќе си постиме Рамазан. Не може. Зоши времето треба да го чека. Или, пример, хаџот. Вели време на хаџот, многу гужва, многу луѓе, цените скапи, сега ќе си ода на хаџ. Не може. Разбравте? Значи, многу важно овие точки, значи, овие точки што ги напомнуваат овде имам Уфемин рахимулла, се златни точки. Шестата точка, а тоа е во местото. Во местото. За ова спомнуваат имам Уфемин рахимулла тука, иттикаф, правење иттикаф. Значи 10 дена, последните 10 дена од Рамазан, значи седење во џамиите. Некој велит имам Уфемин рахимулла, си правит иттикаф во училиште. Училиште. Може? Не може. Зашто училиштето не е легитимирано место за иттикаф. Или дома. Вели, мене ми е уво дома. Сите удобности ги имам, се ми е мирно, сите потреби се тука, дома си правам иттикаф. Не може. Значи, куќите не е се место за иттикаф. Значи, разбравте, значи, треба да види, значи, во овие работи, треба да види, значи, сите овие работи исполнети. И на крај, во врска со овој хадис, спомнуваат имам Уфемин рахимахулла, дека во врска кога се работи за ибадетите, значи за ибадетите, се забранети, значи ти не можеш да правиш ибадет, освен имаш аргумент. Спротивно е во врска со значи јадењето, пиењето, односите со луѓето, тука е дозволено све, освен ако имате аргумент дека е забрането. Ака ибадетите се забранети, освен ако имате аргумент дека се дозволени. Значи, обратно. Ибадетите се забранети, освен имаш аргумент дека се дозволени. Значи, некој човек, значи, базата е ибадетите дека се забранети. Значи, не можеш да правиш ти од себе своје. Некој човек прави некој ибадет што не го знаеме. На нас е одма да го прашаш каде е твојот аргумент. И тој што ќе биде прашан, не сме да се револтират и да рече што ме прашуваш мене за аргументот. Дали не ме познаваш мене, јас сум ваков, јас сум таков. Не. Значи овде тој треба аргументи да донесе. Без аргументи џаба. А кога се работи за некои работи, облекол тој чевли, жолти или високи денеска за зимно време, кондури. Ја не му веля сега, зошто си ги облекол кондуриве денеска? Зошто тоа е базата, дека се тие дозволени. Значи, разбравте? Дека базата во врска со дуњалочки, значи, односи со луѓето, со облека, со јадење, со пиење, се дозволени. Се додека да дојде аргумент дека е забрането. Како сите пиења се дозволени, освен алкохолот, пример. Или месото, пример. Сите врста се дозволени. Ама, свинското месо, оние дивите животни, по два напред, точно така. Значи, разбирате се, ака ибадети, значи инако. И треба да доноси човекот, значи, аргументи. Треба да донесите аргументи. И велит имам Уфемин рахимулла, дека од сето ова учиме, придобиваме, дека овие работи во врска со ибадетите се поделуваат на 3 категории. Првата категорија, она што знаеме, дека е легитимирано во нашата вера, дека е ибадет. Тоа е, значи, за тука нема никаква дискусија. Значи, знаеме со верски текстови дека ова работа е легитимирана. Втората работа, она што знаеме дека
Allah subhanahu wa ta'ala ili pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem го забраниле. Го забраниле. Тоа значи тука нема никаква дискусија. И третата категорија, значи, за она што не знаеме дека е некој ибадет од верата наша. Базата тука е дека тоа е забрането. Значи ти не знаеш дека тоа има база како ибадет во верата. Немат аргумент за него. Тогаш базата е дека тоа е нешто забрането. Дека е забрането. А во врска со меѓуодносите, човечките меѓуодноси и јадење, облека и така натаму, велит имам Утеминен рахимуллах, исто се поделува на три категории. Првата категорија, она што знаеме дека е легитимирано во нашата вера, дозволено во нашата вера, тоа значи, тоа нема никаква дискусија. Она што знаеме дека е забрането во нашата вера, како тие дивите животна, например, тогаш е тоа значи забрането. А за она што не знаеме, дали имат аргумент или немат аргумент, базата е дека тоа е дозволено. Базата е дозволено. Значи, кај ибадетите е тогаш, ако немаш аргумент, ако не знаеш, базата е забрането. А тука е, кај меѓуодносите, меѓу човечките односи, јадење и пиење и така натаму облека, дека тоа е дозволено. Дека тоа е дозволено. И исто, значи, од оние работи, што учиме ние, што придобиваме од овај хадис, дека сахаба, ридвануллахи алейхим, беа многу внимателни во следење на сунетот од пегамберот салаллаху алейхи ва салам, а тоа во нивните дела и во нивните зборови. И тие сахаба ридвануллахи алейхим се чуваа далеко од секоја новотарија во оваа вера. И затоа сахаба ридвануллахи алейхим ни ја пренесоа на нас верата чиста. Онака како што му се објави на Мухаммед саллаллаху алейхи ва салам. И исто така имамите на селеф сватија од овај хадис, што ние вечерва го учевме, сватија од овај хадис, значи опасноста, огромната, врвната опасност од обновувањата во верата. Значи, колку е опасно да стави човекот нови работи, нови дела, нови говори во оваа вера. Значи, селеф сватија. И затоа, поради тоа што тие разбра и сватија колку е опасна оваа работа, беа тие жестоки во предупредувањето од новотарците и нивните новотари. И во врска за ова, значи како беа постапките на селефите, на имамите на селеф, ќе напомниме неколку примери, за да не се разјасна нас, значи, што значи таја строгост на имамите на селеф, од чување од новотарите и новотарците. Зашто имамите на селеф не се чуваа само од новотарите, туку и од новотарците. Се некои луѓе велат, добро, новотаријава, не му ја прима, ама седи со него. Не, значи, ти се чуваш и од новотаријата, и од новотарецот. Сеур, значи, не е Суфјан Сеури, Сеур. Овој човек, што беше познат, значи, дека се занимават со знаење и барање на знаење, Сеур, се стретна со имам Ел-Аузаи. Кога се стретна со имам Ел-Аузаи, му ја пружи раката се поздрави. Му ја даде раката се поздрави.
Имам Елеузаи одби, не прифати да му ја пружи раката на него. Значи, ова замисли, брат, кај арапи, тоа е огромна работа, ти ја пружи некој раката и ти да не му ја дадеш раката. И плюс, имам Елеузаи, рахимуллах, беше имам, брат, значи, човек со углед, човек, значи, што целиот Шам, значи, Сирија, Либанон, Палестина, Јорданија, сите тие држави, тој дел, се враќа кај ова имам за фетва, брат. Му ја пружи раката, одби да му ја даде раката. Одби. И тогаш му рече имам Елеузаи, рахимуллах, о Сеур, ако беше дуњалочки работи, тогаш ќе беше нашата близина. Значи, беа нешто фамилиарно поврзани. Значи, ако беше за дуњалочки работи, тогаш ја ќе те пример тебе, ќе ти даде врака, зашто беше нашите врски, близината во нашите врски. Но работата е валакиннеху дин, но се работи за вера. И не му ја даде раката. Значи, зашто луѓето мислат кога ние ќе кажеме денеска строгоста спрема новотарците, мислат дека тоа е некоја работа што ние самите сме ја измислиле. Или дека Шех Рабија таа работа ја измислил. Дека е нашиот чеф да правиме така. Не, брат. Овие имам Елеузаи, значи во времето на имам Ахмед живел, во времето на Абу Ханифа рахимуллах живел. Значи овие е врвен имам, брат. Значи овие не е, значи, обичен човек, овие е од звездите на исламот. Видиш, значи му ја дава човекот раката и тој одбива да му даде рака. Му вели, ако беше за дуњалочки работи, ќе беше нашата близина. Значи роднинска близина, но работата е вера. И не му ја даде раката. Го остави така. Значи му остави сува раката. Се вели така по наше? Значи му остави сува раката. Пример денеска да направи некој така, некој од нас, ќе ќе види немат ахлак, немат едеп, немат понашавање, тој со сакото што одни с чаршија, тој е добара, тој е мек, тој се со секого. Така? Е точно. Исто, Хаммад ибн Салама. Хаммад ибн Салама, значи од врвните имами на селеф, брат. Хаммад ибн Салама, рахимахуллах. Тој, Хаммад ибн Салама, во неговите меджлиси, во неговите средби, меджлиси, велеше, кој имат некој овде од кадерите, од оние кои негираат кадерот, кој е кадерија во овај меджлис, во нашиот меджлис, нека станет и нека си одит. Значи не сакаше да ги имат во неговите меджлиси кадерите, новотарците. Значи види колку строги, брат. Кој е новотарец од кадерите, нека стане, нека си оди, нека го напуши меджлисот. Нека не седи со нас. И затоа велит Шех Рабија хафидахуллах, ние денеска не сме ни малце во близина од строгоста на селев што биле против новотарците. И пак луѓето не обвинуваат дека сме строги, дека сме вака, дека сме така. Да. Исто, Фудейл ибн Ияд, рахимуллах, Фудейл ибн Ияд, рахимуллах, еден од имамите на селев, значи све се имами, што ги напомнуваме. Фудейл ибн Ияд, рахимуллах, велит, кој седит со новотарец, предупредувајте од него. И кој седит со новотарец, на тој човек не му се дават мудрост. Значи, губити неговата мудрост. Оној кој седит со новотарци. И потоа продолжуваат Фудейл, вели, јас посакувам да меѓу мене и еден новотарец да имаат препрека од врвно желездо. Значи, препреки со железда. Значи, не да му се ближи тој со него и да се движи со него и така натаму, не. Да има, значи, врвни препреки.
за така да може тој да се чуват од него, да ја чува својата вера. Исто велит Имам Малик рахимуллах велит, не им давај селам на новотарците и не седнувај со нив и не ги посетувај кога се болни и не пренесувај од нив хадиси. Ова велит Имам Малик рахимуллах. Значи некој ќе рече сега, и зато овие говори, вакви говори на селев, новотарците во нашето време не ги сакаат. Значи ова се заниве како вилушка во грлото. Значи што вилушкана. Или да речеме така по наш овде, чачкалица или нож в грло. Значи како има нож во грлото. Значи овие вакви работи не спомнуваат тие, брате. Тие везден, немима, гибет, озборувања, а тие ако против нас да озборуваат. Значи, па тоа, значи, за ним халал, за нас харам. Како детево што го најдовме ваму, што запознав. Другиот ден, текфирците беше го наполниле. За еден ден, значи. Значи, детево го мени ликов, го мени ставот према мене. Значи, првиот ден, значи, пре она, за ова, значи, се однесуваше многу добро и стречно, и бараше близината, значи. Другиот ден, детево бегаше. И фасата, значи, лицето, ликот се измени. Зошто? Текфирците беше го наполниле. Му рекле, тој е Метхели, тој е со кралот, тој е ваков, тој е таков, тој е она, значи све лаги нивни, измислени. Ама за ним е халал да го прават тоа. И тоа без хак, без вистина. А ние со хак, ние харам. И затоа вакви аргументи за ним се допаѓаат. Имам Малик, Имам Малик, ова арапски, поради времето, لا تسلم على أهل الأهواء ولا تجالسهم ولا يعاد مريضهم ولا تحدث عنهم الحديث. Значи, немој да им даваш селам на новотарците, немој да седнуваш со ним, немој да ги посетуваш нивните болни и немој да пренесуваш од ним хадиси. Значи, болните нивни, кога ќе слушнеш некој новотарец се разболил, нема одиш на посета. Нема одиш на посета. Не седиш со него, не се дружиш со него. Исто, Абдулла ибн Аббас, сахаби, братучет од пегамберот салаллаху алейхи ве селем, велит: لا تجالس أهل الأهواء فإن المجالستهم ممرضة للقلوب. Велит Абдулла ибн Аббас радијаллаху анхума, немој да седнуваш со новотарците. Се седнување со новотарците го заболува срцето. Значи го разболува срцето. Иако срцето може на човекот му е здраво, суннитско срце, селевско срце, со текот на седењето со новотарците му се разболува и му се расипува тоа срце. Значи ова вели сахаби, брат. Да, како вирус, брат. Точно така. Значи ова го рекло, брат, сахаби, другар, братучет од пегамберот салаллаху алейхи ве селем. Значи селев, брат, знае точно, значи затоа тие сватија колку е опасно новотаријата и новотарците. Затоа ги рекол овие зборови. И како што вели шейхул Ислам ибн Тајмија рахимуллах, дека новотарците расипуваат куќата од внатра. Расипуваат толку куќата од внатра, демолираат, што ја отвораат вратата и му вели да непријателот, ајде влези внатра. Разбравте? Значи, ти внатра се фамилиарно, замисли се дома кај тебе. За никаде. После, ти дома фамилиарно не се држи со татко ти, со мајката, со брат ти, с другиот ќе дојде од надвор, многу полесно може да ве совладат. Зошто? Вие не сте никаков, како? Да, не, никакво соединствено. Ме разбра сега? Така вели шейхул Ислам ибн Тајмија рахимуллах во врска со новотарците во исламот. Тие од внатрешно го расипуваат исламот и накрај отвораат вратата и му велат на непријателот, ајде влези внатра сега. Зашто беше демолирал, расипал све. Исто, Ебу Килаба велит рахимахуллах, Ебу Килаба рахимахуллах велит еден од имамите на селев, не седи со новотарците
И немој да дискутираш со ним. Ла туџадилухум. Значи не да дискутираш со ним. Исто, значи, од пато на селефу салих, да не дискутираш со новотарците. Не правиш дискусии. Зошто? Велите Абу Килаба, јас немам никаква гаранција. Јас немам никаква сигурност да тие вас не ве втераат во заблуда. Значи ти може на почеток мислиш ќе дискутираш со нив, се додека тие точка по точка ти го зацрнуваат твоето срце. И накрај си од нив. Ибн Тавус, еден од имамите на селеф, беше седнат со неговиот син. Си седеше со неговиот син. Дојде еден човек од Муатезила, онаа секта кој ги негираат Аллаховите својства. Дојде еден човек од Муатезила и почна да зборува тој човек. Значи тој новотарец почна да зборува. Ибн Тавус ги стави неговите прсти во неговите уши. И му рече на неговиот син, што беше мало дете уште, но да не слуша новотарски работи, му рече стави ги твоите прсти во уши и стисни ги убо, да не слушаш никаков збор од овој новотарец. Овие се имамите на селеф, брат. Овие се имамите на селеф. Значи, ви му вели, значи, не само за себе, како тој возрастен, се мој да речеше, добро, детето мое е мало, значи уште не разбира што ти знам јас. Не, ги стави сам прстите и му рече на неговиот син, стави ги прстите во твоите уши и стегни ги убо. Значи, стави ги цврсто внатра, за да не слушаш никаков збор од него. Да. Значи, гледате, ова е менхедж. Исто, кажува синот од имам Ахмед, а тој е Салих е веќе од синовите од имам Ахмед. Кажува Салих дека еден човек дојде кај имам Ахмед. И тоа беше човек што имаше углед. Но пред да дојде кај имам Ахмед, отиде кај еден од главите на новотарците, Ибн Аби Дуад од Џахмија што беше. Значи пред да појде кај имам Ахмеда, отиде кај него, да го посети, да го види, да се сретни со него. А потоа дојде, од како излезе кај Ибн Аби Дуад, се упати кон куќата на имам Ахмед. Имам Ахмед дозна за него дека тој така направил, кога дојде кај имам Ахмед пред вратата на имам Ахмед, кога отвори имам Ахмед и види дека тој му ја затвори в лице вратата. И влезе внатре. Имам Ахмед не му влезе, не му рече, не му бојром. Мархабан. Значи разбравте? Значи тој бил ке новотарецов и сега сакаше ке имам Ахмеда да дојде. Имам Ахмед не му дозволи. Му ја затвори вратата в лице. Кога отвори вратата кај него, дојде чука некој на врата, отворат имам Ахмед. Гледат, тој што бил ке Ибн Аби Дуад, сак му затвори вратата пак. За тебе нема бојром. Значи не си ми дошол, па ти си наш, па ти си ваш, па не ти не си знал, па ти си знаел. Овие си имамите на селеф, за да ја чуваа нивната вера, брат. Ама ние, за жал, ние сме толку слаби денеска и си правиме компромиси. Ајде ваке, ајде таке, мој ти ваке, мој ти онаке. Брат, за оваа вера се жртвувале луѓе. На првин, Мухаммед салаллаху алейхи ва селем, пекамберот, а потоа сахаба ридвануллахи алейхим, а потоа имамите на оваа вера. И ние денеска се сенуваме на готово све и мислиме дека така оваа вера. И затоа, значи, новотарците, овие вакви пренесување на имамите на селеф, уопшто не ги сакаат, ама уопшто. Јахја ибн Кефир, исто од имамите, е од шеховите на Аузаи. Значи се размисли, значи, учител на Аузаи. Значи види, значи само да сватиш кој калибар беше имаме Аузаи рахимуллах. Имаме Аузаи рахимуллах, кога неговата мајка сакаше да го бараат во ноќе, кога ноќе темно беше, нема тогаш светлост. Кога сакаше да го бараат таја синот нејзи каде е, бараше каде е местото на мокрено во куќата.
Зошто намокно? Тука беа солзите од имаме Лаузај рахимуллах, кој тој плаче во намаз, во ноќен намаз. Значи, овие се имаме, брат. Овие се врвни имаме. Неговиот шех, значи Јахја ибн Кефир, рахимуллах, велит, ако ти сретнеш еден новотарец во еден пат, мени го патот. Значи, сменио патот, сменио правецот. Значи, онега со сако, ако видиш, тој со сако да дори го врти ваке вратот кога ме гледат мене, џумите не ме гледат, нема така е. Ако имаат лице, ќе се појавит, ама немаат лице. Орча. Исто имам Ахмед рахимуллах. Имам Ахмед рахимуллах што велит? Ла гибатун ли асхаби бид'а. Немат гибет за новотарците. За овде значи ната точка, значи овде абе гибет, тие гибетчи се нон стоп гибет прават. Имам Ахмед што велит? Немат гибет за новотарците. Значи не се рачуни како гибет зборувањето за новотарците, не се рачуни за гибет. Туку тоа е совет за муслиманите и предупредување за муслиманите. Зашто кога дојде еден човек имам Ахмед и му рече ја имам, мене ми паѓа тешко да збора за овега и за овега. Тогаш му рече имам Ахмед, ако смолчам јас и молчиш ти, кој ќе му каже на незнаниот вистината? Значи јас велам мене ми е тешко да збора за овега. И ти велиш мене ми е тешко да збора со него, и тој велиш ми е тешко мене да збора со него, па како ќе дознаат луѓето кој е во право, кој е во криво? Затоа велите му ла гиба. А тие нонсоп гибета. Ама гибет само пред народот ваќе. Пред камера која ќе снимува, тој 15 минути се после имаат хумористи се после, хуморни кажуваат. Значи 15 минути немаат гибет, не треба срцето чисто спрема муслиманите, не знам што. Исто велит имам Суфјан ел-Саури рахимуллах велит, новотаријата е посакана кај иблиса од гревот. Зошто од гревот може човекот се покајуват, а од бидата, од новотаријата, значи тешко да се покајат. Тешко да се покајат. Исто велит Исмаил ибн Улеја, велит дека, значи, предупредување од новотарците не е гибет. Не е гибет. Исто велит имам Шуъба. Имам Шуъба, значи врвните имами на селеф. Имам Шуъба велит, ајдете да се собериме, да правиме еден час гибет во име на Аллах Джелешану. Значи имам Шуъба ги повикуваат неговите ученици. Ајдете да се собериме еден час да правиме гибет во име на Аллах Джелешану. Значи што гибет? Зборување за новотарците. Тоа е, ќе бидеш награден за тој гибет. Значи го гледаат тоа, значи како добро дело, брат. Да, а денеска им е нив како нож во грлото. Не сака, значи оваа тема да ја бускат. Но сето ова имаат маски. Едни од маските што ги имаат, за да не се дознаат нивната вистинска маска. Зашто ако не збори никој, како ќе дознаат луѓето дека тие се во погрешен пат? Така тие цел живот го живат и мислат дека се недопирливи. Значи цел живот мислите дека никој не ме дозна мене. Ја бев во Медина други рабочи учев во вистина, таму други рабочи ни велеа во вистина, ама јас не го кажува тоа денеска ваму и луѓе никој не дозна дека јас бев, значи го изневерив она што го учев во Медина. И никој не ме дозна мене, зашто овие беа прости околу мене цело време. Никој не стигна да биде познаен од мене и така, значи јас цел живот го поминав во спокојност. И во очите на народот јас сум чист. Но ти си во очите на народот, но кој Аллах субханаху ва таала. Значи овде следат колку се во ниски степен паднати тие луѓе, брат. Тие гледаат, значи само ке луѓето да се излечат. А на судниот ден, кога немат вредност ни твоето дете, ни твоето богатство, ни твоето другарство, ни твоето познатство, ни твоите врски. Затоа, значи. И последното,
што ќе го напомниме и иако имат неколку уште. Или ќе ги дозавршиме иншалла. Кажуваат Мухамед ибн Сахал ал-Бухари. Значи, не е имам Бухари, Мухамед ибн Сахал. Значи, ама е од тоа дел, од исто место како што имам Бухари, Бухара. Велит, јас бев кај Курбани и овај имам почна да зборуват против новотарците. Еден од присутните, слушате внимателно, еден од присутните му рече на Курбани, му рече, ако би ни пренесел ти нас хадиси, ќе беше тоа кај нас посакано. Значи, не зборувај за новотарци, да не губиме време наводно, туку кажи ни хадиси. Тогаш ова имам се налути врвно. Се налути. Значи, се налути и му рече нему. Моите говори, моите зборови за новотарците се посакани кај мене, очу да правам ибадет 60 години. Очу да правам ибадет ситина сена. Ситина сена. Ситин е 60 арапски. Значи, зборовите, предупредувањата за новотарците, против новотарците, кај мене се посакани, од што да правам ибадет 60 години. 60 години. Исто, Абдулла ибн Мубарак, едно од врвните имами на Селеф, Абдулла ибн Мубарак. Абдулла ибн Мубарак рече за еден човек, се спомна неговото име, рече лаж го. Еден од присутните му рече, правиш гибет за него, ја Аб Абдурахман. Значи, го направи гибет. Ама вакви имами не се запираат. Му рече, ускут, замолчи, му рече. Ускут, замолчи. Ако не го ставаме ние, не ја разјаснуваме ние неговата ситуација, кога ќе дознаат луѓето што е вистина и што не е вистина. Значи, ускут, замолчи. И на крај, и бивнилахи таала завршуваме со тоа, или пред Фудейл ибн Ияд исто велит, кој сакат, односно го овеличуваат еден новотарец, тој веќе помогнал со тоа во поништувањето на исламот. Значи, кој еден го овеличуваат, го респектираат, го пофалуваат, еден новотарец пофалуваат, тој со тоа негово нешто веќе помагат во поништувањето, во разрушувањето на исламот. Да, ова е значи Фудейл ибн Ияд рахимуллах. Исто велит Ебу Идрис ел-Хаулани, еден од имамите на Селеф, велит да видам јас во џамијата, во една џамија оган кој не можам да го изгаснам, е посакано кај мене, очу да видам внатра во џамија една новотарија што не можам да ја отстранам. И на крај е она, значи, случка која се пренесуваат од, значи, со Омера ради Аллаху ан, во врска со Сабиг. Сабиг, кој еден човек дојде во Медина и прашуваше за они ајети кои не се јасни. И тогаш Омер ради Аллаху ан го повика него и му даде едно добро воспитување, зашто Омер ради Аллаху ан беше владар, беше халифа и му доликуваше да го воспитат. Толку го удираше по устата што искрвари. И му рече, ја емирул муъминин, доволно е, доста е, сите тие мисли што ги имав излета од мојот памет. Да, брат, значи вакви. Значи затоа новотарците денеска си збора што се сака, што да им текнет. Ама да беше во времето на Омера ради Аллаху ан, тогаш ќе виделе може да зборува што сакаат и што да им падне на памет. И Омер ради Аллаху ан им нареди во Ирак да го бойкотираат Ибн Сабиг. И се кажува во пренесувањата дека кога одеше тој во некој меджлис, што не го познаваа него и ќе седнеше со нив, сакаше да се биде во дружење со луѓето. Некој други од меджлиске повикаше, пазете се кај вас дојде Ибн Сабиг, емирул муъминин, Омер ради Аллаху ан забранил за тоа се со муслиманите. И ќе го збркаат. Ова, братја. Ама вакви пренесувања не ги сакаат.
Така што се задоволуваме ние вечерва со толку. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.